години. Студирам трета година на факултетот за музичка уметност во Скопје. Студирам хармоника кај професорката магистер Зорица Карапутовска. Хармоника свирам од 9 годишна возраст и беше предизвик да се запишам токму на ново инструмент, бидејќи во иднина имав желба професионално да се занимавам со оваа професија, како што тоа го правам и денес. Хармониката е навистина тежок инструмент, бидејќи истовремено се свират повеќе гласови, но навистина е тежок, бидејќи самата тежина на инструментот изнесува 15 килограми, што за девојче навистина многу, многу тешко. Имам свирено на многу концерти, многу надпревари, меѓународни и државни. Имам освојувано лауреати, победник во неколку категории. Хармониката навистина ја сакам. И можам да кажам дека од оваа хармоника постојат два видови. Хармоника со клавиши, клавиатурна хармоника, и хармоника со копчиња, која што токму ја свирам јас. На оваа хармоника можат да се изведуваат дела во транскрипција и дела оригинални пишувани за хармоника. Моето омилено дело, кое што го свирав на предходниот испитен програм, делото е Тида, односно тоа е се тема на вариации од францускиот композитор Франк Анджелес. Тие се вариации на тема на позната тема на Пиацола. Франк Анджелес, како што напомена француски композитор, покрај тоа што бара виртуозност во неговите дела, исто така бара и експресивност при изведбата на неговите композиции. Можам да кажам дека тој е еден композитор кој што навистина има оригинални дела и со модерен стил. Можам да кажам дека многу е важно каков е односот помеѓу студентот и професорот, како студентот го разбира тоа што го пренесува професорот и како ќе го изведе понатаму во композицијата. Среќна сум што покрај мене имам навистина еден светски најдобар професор и педагог, мојата професорка Зорица Карапутовска.